Почитувани сограѓани, пред 28 години организираната борба за самостојна, суверена и независна држава доби форма на политичка партија. Пред 28 години, поради заштита на македонскиот народ и неговото неприкосновено природно, историско и цивилизациско право на сопствена, слободна, суверена и самостојна и независна држава Македонија, беше формирана ВМРО-ДПМНЕ. Денес, почитувајќи ги основните начела на кои се темели организацииската поставеност на партијата, ВМРО-ДПМНЕ постои за да опстои Македонија. Нашиот став по однос на последните случувања е јасен и недвосмислен. ВМРО-ДПМНЕ останува на браникот за заштита на идентитетот и постоењето на Република Македонија. Капитулантскиот договор, кој раководството на СДС се обидува да го прикаже како победа, значи губење на идентитетот, губи делови од атрибутите на она што нас не дефинира како народ и го менува она што нас не дефинира како држава. Уставот на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ нема да поддржи промена на Уставот, а со цел промена на уставното име, и се спротивставува со сите демократски и правни средства против овој погубен договор. Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ останува со македонскиот народ, останува со Република Македонија, ВМРО-ДПМНЕ останува на страната на интересите на Македонија. Ги повикуваме сите кои што имаат идентичен став како ВМРО-ДПМНЕ, сите оние кои се измамени од лагите на Зоран Заев, сите оние кои се загрижени за иднината на Република Македонија, да ни се придружат на протестниот марш во недела во Битола со почеток од 13 часот пред спортската сала. На денот кога е основана ВМРО-ДПМНЕ, да покажеме зошто постоиме. Македонија пред се, бидејќи друга татковина немаме. Ви благодарам.